Јас не зборував што мислам јас или како ја гледам целата оваа ситуација. Јас ви цитирав сведочење. И уште еднаш ќе цитирам директорката Клесарова. Значи, клиниката, ја цитирам, се соочува со еден многу голем изразен квантитет заради кој мора да признаеме дека понекогаш ние сме доведени во ситуација да го нарушиме основното право на секој здравствен осигуреник за навремено и благовремено пружање на здравствена грижа. Директорката потоа, во целото нејзино сведочење, во делот 2, страна 3, објаснува како сега се работело, а во времето на директорот Васев и министерот Филипче тоа било мислена именка, дека сега директорката барала план од раководителите и до петок требало да им бидат донесени плановите, па после таја ги одобрувала, па заедно на стручен колегиум и на онколошки конзилиум разговарале околу количините, околу планирањето. А сето тоа во времето на Филипче и Васев се правело, како што кажа директорот Васев, сам одлучив за интервентна набавка. Тоа е проблемот. Јас како лекар го поздравувам во воведувањето на модерна медицинска биолошка терапија. Го поздравувам. Но јас ќе набавам согласно закон, но секоја согласно закон. Овде се работело, овде цитирам, внимавајте на времето. Овде цитирам дека е нотирано и признаено дека не се работело по закон. И секоја добра патот до пеколото е поплочен со добри намери. Ја верувам дека намерата на почеток била добра, но овде со суспендирање на контролните механизми на клиниката настанал контролиран хаос. После секој правел што сака. После постоела патека од чувар до директор за злоупотреба. Се земале пари на ангро. Се наплаќало секоја услуга, се наплаќало за се и се што. И ова што го кажувате дека пациентите се задоволни, дали сте свесен што зборувате, бидејќи секојдневно имавме протести и пред влада и пред министерство. Имавте протести, илјадници луѓе излегуваат, плачат, кажуваат маките не му се гледаат. Па бидете човек, излезете и кажете му го ова дека се задоволни. Да, го слушнав, ја слушнав и господјата. Но тоа е една господја со здружение. Ја ви кажувам за илјадници граѓани кои имаат пациенти на клиниката, кои ги загубиле некои животите на клиниката, семејства, кои сведочеа. Затоа ве молам уште еднаш да бидеме на висина задачата и да не одиме со меѓусебни препирања, бидејќи овде се работи за цитирање на она што го кажале одговорните. Одговорност мора да има и ќе има, сакале вие или не. Благодарам.